Висле чет гол. Викам, докторе, да изоблечам маицава патикеви и чорапиве. Нет, нет, ти слечет тотално гол. Викам, ова е тотално отиден. Абе, викам, замисли Путин да имаше хемороиди. А сигурно има, пошто знам дека се добивале на нервна база. А Путин многу се нервира која ќе поминат месец дена, а нема да затвори некој од рускиве тајкуни што не му плакеат рекет. Мислам, исто е како кај нас, потпуно. И замисли Путин така со хемороиди да отиде кај овој доктор Винокуров која сега и доктор Винокуров да му рече: товариш Путин, так так, буде све нормално, вислечет гол. Каде бе на Путин вислечет гол, бе? Па Путин тепа мечки. Путин фаќа змии со голи раце. Путин днюри. Путин вози точак. Путин слуша техно. Каде бе на Путин вислечет гол, бе? Знаеш ли бе, докторе Винокуров, шо ке ти се случи ако ти на Путин му кажеш вислечет гол? Па има да те снема бе до пролет. Цела зима ќе бидеш маскиран у снешко. Ке те најде дури у јуни месец кога ќе почне да се топи тоа снегот и у руските весници ќе пишуе: пронајден доктор Винокуров у ноември излегол да купи цигари, али пошо било многу ладно, застанал да припали една и станал снешко. Е, јеби га, Русија, ладно е тоа. А ја да не јадам гумна имена да ме направат снешко. И така ја му викам, нели, на доктор Винокуров, уште еднаш ми викам: докторе, цел да се соблечам? Но, руска медицина сказала цел. А, викам, затоа е прегледов 4500 денари, пошто се соблакаш у гул-гол. Викам, па добро, тоа е нормална цена, ако можам ја кај оваа матичнава за диши, која немам плави картони да платам 600 денари, зашо кај овој нели не би платил 4500 денара? Ја така стојам у гул-гол пред рускиов доктор, а он покажува со тоа прстот на матовечкиот стол и ми вика: ти спружил се тук на стола. Викам: докторе, чите ми од усни. Нема шанси да легнам на мртовечкиот стол, ке мора да ме прегледуеш стоечки, ке стискам зуби. Довој, ми вика, спружил се тук на стола. Не бе, викам: докторе, ај шо ме соблече, тоа некако ке опребродам. Ама да легнам на мртовечкиот стол, бе, нема теорија. Но, ја ти би ја сказал, па че му ти легнал гол на мртовечки стол. Е, зашто бе, му викам, ај кажи, треба ја со хемороиди да легнам гол на мртовечки стол. Так, ја тебе сказал, па че му. Слиши ми, ми вика. Товариш, стола многу хладан. А руска медицина сказала да ребетен мозак контролираат твои красиви мальчики хемороидочки. Кад ти спружил се гол на стола, твој организам добил шок. И ребетен мозак сказал на твои красиви мальчики хемороидочки да се повлечаат за увек. И твои хемороидочки капут. Ао, викам, има логика. И Хитлер така од ладното капут. Е, викам, докторе, па шо не кажа одма бе, ако так руска медицина сказала? Ја се соблакам гол, легнав на тоа мртовечкиот стол. Леле, луѓе, столот беше поладен од надгробен споменик на сибирски гробишта за Нова година. Абе, која легнав, заборев зашо дојдов и кого барам. И така лежам едно 15 минути, која стануе овој доктор Винокуров и ми вика: товариш, ја свршил, ти станал. А зашо бе, викам, докторе, да станам? Па мене ми е многу убаво да лежам гол на мртовечки стол. Па тоа му доаја као ново сексуално искуство за мене. И не знам како, ете, станав и не знам како стигнав до дома. Али кога стигнав дома, знам дека по неколку дена пак ми проработаа хемороидите, и ја цурик назад кај Винокуров, нели да направам рекламација на газов. А од него ни трага ни глас. Доктор Винокуров пред 3 дена се изгубил во непознат правец. Ја тогаш сватив дека он мене ми зема 4500...